Разговарам со аташето за медиуми на Руската амбасада во Македонија, Илија Серов. Добре дојдовте. Добро ве најдов. Никој не сакаше да се случи, никој не предпоставуваше да се случи, но се случи. Се случи Украина. За руската страна тоа е специјална операција во Украина. За светот, за светската јавност, станува збор за класична војна. Што е случајот во Украина? Што се однесува на нашата специјална војна операција во Украина, председателот на Русија Владимир Путин во своето обраќање на 24 февруари објасни зошто се спроведува таа војна операција, какви се целите на ова операција и кој е формат. Значи, целта на нашите действија не е окупација на украинските територии, туку заштита на народот на Донбас. И затоа тоа е токму специјална војна операција. И би сакал да нагласам дека руската страна врши действие само врз украинските војни објекти, не гранатира цивилното население и така. Задачите на ова војна операција се одредени, познати и тие ќе бидат исполнети. Господин Серов, значи велите не се гранатираат цивилни објекти, туку целта на сето ова се инфраструктурни објекти за воени цели. Меѓутоа, информациите кои што ги добиваме секојдневно од светските медиуми, од светските агенции, даваат една друга слика, дека на терен постојат голем број на цивилни жртви, дека едноставно постои еден вид на хуманитарна катастрофа на тие терени. Се случи Буча. Контрадикторни се ставовите, повторно ќе речам, од една, од друга, од трета страна. Зошто Буча? Зошто се случи? Зошто на грбот на цивилното население? Што се тиче тој така наречениот случај Буче, работи се за планирана антируска провокација и во ова едноставно нема сомнеш ако детално анализираме верзијата на украинската страна. Значи, што се случи? По директна рунда на руско-украинските преговори во Истанбул на 30 март годинава, единици на руските војни сили целосно ја напуштија Буча како гест на добра волја за деескалација на конфликтот. Следниот ден, градоначелникот на Буча објави видеопорака од градот во кој го потврди отсуство на руската војска, без да спомени дека ниту еден цивил бил погоден. Фотографии и видеоснимките за кои се сега зборува се распространете и се појавија дури на четвртиот ден кога Русија напусти тој град и тие се појавија токму во тој момент кога таму се појавија представници, односно официрите на украинска специјална служба СБУ и представници на украинска телевизија во градот. И ако внимателно погледате тие снимки, можете да видите дека овие тела се со бели ленти на рацете. Тие ги користи руската војска и цивили со цел да се разликуваат од представниците на тако наречена територијална одбрана. И очигледно, украинската, судејќи по тие факти, украинската војска, кога влегувала во градот, го отвори неселективниот огнот, не разликувај со цел да влезе во градот и жртвите на тој неселективен огон би могли да бидат жителите на Буча. Која е главната цел на руската интервенција, односно на инвазијата во Украина? Значи, во врска со главната цел на нашата специјална војна операција, повеќе пати кажавме за тоа, таа се спроведува за да се заштити населението на Донбас, кое 8 години е подложено на геноцид на режимот на Киев. Руската страна изведува действија заедно со локални сили, со представниците на
на Донецката и Луганската народни републики. Барањето на Руската Федерација вклучуваат демилитаризација и денацификација на Украина, како и обезбедување неутрален статус без нуклеарно оружје, признавање на независно од страна на властите на Киев на нови геополитички реалности, односно независноста на Донецката и Луганската народни републики и обединување на Крим со Русија. Моето следно прашање, какви се вашите позиции, да речеме, одговори на оние информации кои што доаѓаат од светските безбедносни служби, претежно да речеме Британија, Америка и така натаму, дека повлекувањето на руските сили од Киев доаѓа или се прави на теренот затоа што руските сили слабеат, затоа што се приморани на таков чекор. Или пак од друга страна, тоа е навистина почитување на дел од она што беше договорено во Истанбул. Кога се спроведува нашата специјална војна операција, главната примарна задача на нашите вооружени сили е да се избегнат цивилни жртви и да се постигне мирно решение на конфликтот. За таа цел, руската страна, како гест на добра волја, изврши деескалација, односно намали своите војни активности во областите на Киев и Чернигов, за да се обезбеди, за да се даде како тој гест на добра волја за Киев, за да се поттикне преговарачкиот процес. За жал, како што сега гледаме, од Киев не сфаќат овие сигнали некако поинако. Што значи ова во иднина, докаде се преговорите, ќе има ли нови преговори, затоа што светот е во исчекување на нова рунда преговори, дека нешто ќе мрзне од така речено мртва точка? Сакам да нагласам дека иницијатива за преговори дојде од руската страна, веќе на првиот ден на спроведување на нашата специјална војна операција. Во одреден момент имало некои позитивни сигнали, се забележува одреден напредок, пред се за прашањето за вонблокскиот статус на Украина. Сепак, што се однесува на последните настани во врска со преговори, за жал завчера на 6 април, украинската делегација го презентираше новиот нацрт договор со Русија, кој се разликува од претходниот и одстапува од предлозите кои биле дадени во Истанбул. Станува збор за отсутство на одредба дека безбедносните гаранции за Украина не се актуелни, не важат за Крим и Севастопол. Освен тоа, украинската страна предложи да се разговара за прашањето за Крим и Донбас само на состанокот на лидерите на две земји. За нас тоа не е прифатливо. Каде се сега руските сили? Се повлекуваат од Киев, меѓутоа утрово, ова е како прашање плюс, некаден прочитав дека се напаѓа во Одеса. Тоа се однесува на нашите удари. Тие се спроведуваат на територија на Украина, меѓутоа само врз војни објекти. Не знаем како да коментирам вашата информација, меѓутоа уверен сум дека ако тоа е вистинито, станува збор за некој воен објект. Така. Дали не ја загрижува, да речеме, Руската Федерација употребата на така наречено тивко оружје? Кога зборувам за ова тивко оружје, станува збор за храната, за гасот, во моменталниот конфликт од можноста за предизвикување на хуманитарна катастрофа во која што, да речеме, најголеми жртви би биле земите, најсиромашните земи. Еве да прецизираме, да речеме, една Африка. Значи, за што станува збор? Станува збор за наметнување на нови антируските санкции од страна на Западот, кој отворено зборува за желба да се Русија изолира, вклучително и во економскиот аспект. И Западот се прави како Русија да не е еден од најголемите извозници на енергенти, жито и храна
I tije namjerno ignorirati faktot дека takvite merki, odnosno ti sankciji, предизвикуват štete пред се не на релевантните сектори на руската економия, koje имат можност да се преориентират на другите трžišta, да се преориентират кон големиот домашен пазар, туку на странските потрошувачи, включително и земји во развој. Авторите на санкции не само што ги подкопуваат собствени економски односи со Русија, туку и преко уцени, притисоци, директни закани се обидуваат да принудат останатите држави, вклучително и земји во развој, да им се придружат на овие ограничувања. Значи, гледаме што е причина на тие разговори. И важно е да се сваќа дека практиката на наметнување такви санкции не е легитимна. Ти се во спротивност со правилата на Светска трговска организација. И автори на правилата се самите западни земји, меѓутоа тие сега не ги почитуваат овие правила. Русија ги исполнува сите своите обврски во организација, не применува никакви ограничувања во трговијата со странски земји и заинтересирана е за одржлив и сеопфатен развој на земји, чиј потенцијал не е уште потполно реализиран. И ние, Русија, ние сме убедени дека овие земји кои се сега во развој ќе бидат еден од центрите на новиот мултиполарен свет. Сега веќе е одобрен, ми се чини, петиот пакет санкции за Русија. Како тоа ќе влијае дополнително? И синоќа, ми се чини, вчера имаше една изјава на рускиот премиер дека ова се најтешките мигови за Русија, најтешката ситуација по студената војна. Што се однесува на новиот пакет санкции, ние сме подготвени на тоа. Еден од нашите официјални лица изјави дека Русија се подготвуваше на санкции, бидејќи санкции не се воведени првиот ден, веќе неколку години, од 2014 година се воведени санкции против Русија и затоа ние сме подготвени за развој во такви услови и ќе се снајдеме. Кои би биле последиците по Русија доколку изгуби еден од главните пазари? Мислам на пазарот на Европската Унија, кој е воедно нели и еден од главните приливи на финансиски средства за Руската Федерација, доколку се раскина договорите за нафта и газ. Што се тиче рускиот газ, нема алтернатива за него во Европа. Едноставно нема. Ово веќе го соопште представници на Австрија, Унгарија, Германија и Холандија. Истовремено сакам да нагласам дека нашата земја е сигурен снабдувач со енергетски ресурси, секогаш ги исполнува сите своите обврски од договори и ќе прави тоа во иднина. И евентуално откажување од руските енергенти би било тежак удар за европските земји, за цели индустрии. Многу е тешко да се разбере логика на овој чекор во време кога светот се обновува после криза предизвикана од пандемија на коронавирус. Користењето на јагленот како алтернативно горево, што моментално се дискутира, ќе доведе до значителна деградација на еколошка состојба и ќе ги едноставно оневозможи сите планови на ЕУ за јаглеродна неутралност. Што се однесува на европскиот пазар за Русија, тој е важен, но не е единствен. Во последниве години беа спроведени неколку големи проекти во Азија. Односно, во 2019 година беше пуштен гасовод Силата на Сибир, кој обезбедува газ за кинески потрошувачи. Во јануари 2020 година бе пуштен гасовод Турски Тек. Во моментов се реализира уште еден проект за изградба на терминал на течен природен газ во Владивосток, кој ќе ги прошири можностите за испораки на рускиот газ во Источна Азија.
И тие мерки за кои зборувате ќе секако имат негативно влијание на светскиот пазар и се разбира ќе предизвикат нагло зголемување на цените, што неминовно ќе доведе до нова економска криза. И ние поаѓаме од фактот дека нашите европски партнери го разбират тоа. Која е главната цел на барањето на Руската Федерација, непријателските земји, нели? Испорачувањето на руските енергенси да го плаќаат во рубли. Дали беше тоа главната цел за екнувањето на руската рубља? Треба да се разгледат причини за ова одлука. Една од неодамнешните рестриктивни мерки, што ги презема САД и ЕО против нашите земји, беше замрзнување на финансиски средства во долари евра во нивните банкови. Дали е на повидок формирање на воен сојуз на Евроазија? Бидејќи тоа е доста актуелно, тој сојуз Русија, Кина, Индија. Идејата за евроазијска интеграција се појави не вчера, туку по распадот на Советскиот сојуз, и таа беше трансформирана во голем број успешни проекти во различни области: економска, политичка, безбедносна. Што се однесува на безбедносна област, на евроазијскиот простор, ваквото здружение е организација на договорот за колективната безбедност, ОДКБ, чии членки се Русија, Ерменија, Белорусија, Казахстан, Киргизстан и Таџикистан. ОДКБ веќе успешно функционира 20 години. Повелбата на таа организација предвидува колективна заштита на земјите членки во случај на загрозување на нивниот суверенитет и територијален интегритет. Активности на ОДКБ вклучуваат не само обезбедување колективна одбрана, туку и борба со нови предизвици и закани, како што се тероризам, екстремизам, трговија со дрога, организиран криминал, илегална миграција и други. Земјите на ОДКБ имат добро функционален механизм за одговор на кризни ситуации. Например, во јануари годинава, на барање на властите на Казахстан, земја членка на ОДКБ, мировните сили на организација, заедно со надлежни служби на земјата, на Казахстан, го вратија законот и редот во земјата, за да се спречи државен удар. ОДКБ одржава блиски и плодни контакти и со друга важна организација на евроазијскиот простор во сфера на безбедноста. Тоа е Шангајска организација за соработка, и благодарение на заеднички напори на сите земји на регионот, во Евроазија Евроазија останува територија на мир и безбедност. Во каква насока, во кој правец би се развивале билатералните односи со нашата земја, со оглед на тоа дека Македонија е членка на НАТО? А сите земји на НАТО, членки на НАТО, се прогласени за непријателски земји од страна на Руската Федерација. Како ќе оди понатаму? Значи, што се однесува на нашите билатерални односи, руската страна е отворена за соработка. Додека, за жал, Северна Македонија неодамна произведе неколку отворено непријателски чекори. Мислам на приклучувањето кон претходно воведените економски и лични санкции на ЕУ, забрана на користењето на воздушен простор на вашата земја за руските авиакомпании и ограничување за емитување на руските ТВ канали. Ние не бевме иницијатори на овие негативни трендови во нашите билатерални односи. Ние протеравме 5 руски дипломати. Последните информации беа дека затоа што вршеле некои нелегални действија и со тоа прекршиле делови од Виенската конвенција. Русија се закани со одредени мерки. Ми се чини вчера читав некаден во некои светски агенции, во некои светски медиуми од руска страна дека доколку се случи затварање на руски амбасади, значи санкциите од ваша страна би биле уште појаки. На што овде се мисли? Има ли нешто конкретизирано? Што може да очекуваме? Значи, би сакав малку да завршам со прошлото прашање, бидејќи тоа се односи... Повелете, се надоврзуваат едно на друго, да. Тоа се односи на ова. Ние сме и во новата реалност подготвени за да водиме суштински дијалог со вашата земја за широк спектар прашања и да градиме нашите односи врз принципите на еднаквост, заемно почитување, водење сметка
i na міжсебните інтереси. І покрай овой чекор, за кой зборувати, односно за протирування на петміне русські дипломати od Северна Македонija. Međutim, se razbira da ovo čekor neke ostane bez odgovor, koji će biti adekvatan i čustvitivan. Što se tiče ova kampanja za proteruvanje na ruskite diplomati, ta nema nikakva vrska so normalna diplomatska praktika. Бидејќи интензитет на ваквите чекори укажува на фактот дека тие чекори не се насочени против конкретни лица, туку против нашата земја во целина. Значи, Западот намерно сака да прекине комуникација со Русија, очигледно едноставно не сака да слушне вистината која ние зборуваме, која може би непријатна за него. И за жал вашата земја се придружи на ова кампања. Петмина руски дипломати беа прогласени за персони нон грата. Од страна на властите не добивме никакви објаснувања и докази за прекршување на Виенската конвенција од страна на нашите колеги и немаме повеќе информација од тоа што беше објавено во медиумите. Но во согласно со конвенцијата, сите дипломати ја напуштаја Северна Македонија во предвидениот рок. И покрај тоа, уште еднаш да нагласам, ние сме подготвени за конструктивни дипломатски односи, доколку вашата земја е подготвена за тоа. Има ли можност од прелевање на конфликтот во Украина на земите од Западен Балкан, бидејќи имаше лиферувано и такви информации, па беше спомнато конкретно, например, како најкритична Босна и Херцеговина. Постои ли такво стравување? Треба ли да постои, да речеме, индиции за такво стравување? Што се однесува на тоа, гледаме дека со засилување на русофобија на Западот се искривува и перцепција за руската политика на Балканот. Има обвинувања за мешање во билатералните спорови на државите на регионот и можам да кажам дека фантазија на автори на овие изјави едноставно нема граници. Всушност, Русија постојано се залага за градење стабилни и предвидливи партнерски односи на европскиот континент, се разбира вклучително и на Балканот. Нашата земја никогаш не изврши вооружените интервенции на европскиот континент и во целиот свет и на Западен Балкан секако. И се придржава до конструктивна позиција во прашањето на Босна и Херцеговина, како и дијалогот помеѓу Белград и Приштина. Русија се залагала за надминување на какви било проблеми, исклучително со политички и дипломатски методи, врз основа на компромиси. И што се однесува на нашата специјална војна операција, целта на таа операција е да се заштити населението на Донбас. И, значи, нема никаква врска со Балканот. Меѓутоа, во исто време неколку држави, вклучително и Северна Македонија, ја објавија својата намера да испорачат оружје на Украина. Мислам дека, извинете што ќе прекинам, мислам дека не беше оружје, туку во прашање беше медицинска помош, нешто. Ние поаѓаме од официјални изјави, кои се дадени од надлежните органи на вашата земја, и таму станува збор за муниција и опрема. Значи, наши официјални лица повеќе пати објаснува дека ако се вршат такви акции, односно да се испорача муниција и оружје, не може да се гарантира безбедност на лицата кои испорачат такви товари, а исто така постои и можноста да таа муниција и оружје да падат во рацете на терористи и криминалци. Дали функционираат хуманитарните коридори за извлекување на населението? Велите се залагате за заштита на населението во Донбас. Многу луѓе, цивилни жртви, луѓе, стари, жени, деца се на пат за иселување од своите домови. Едноставно таквата слика боли. Дали функционираат хуманитарните коридори?
Od prvog dен на нашата специјална војна операција, руската страна се обидува да обезбеди се за безбедна евакуација на цивилното население. Во таа насока имаме неколку конструктивни примери на договори со украинската страна. Меѓутоа, што гледаме во многу случаи е дека украинската страна едноставно блокира излез на цивилното население во насока на Донецката и Луганската народни републики и во насока на Руската федерација. Ние не правиме такви чекори и руската страна никогаш не блокира излезот на населението по хуманитарни коридори и прави се да се заштитат животи на цивилите. Како предпоследно прашање на ова наш интервју, која е можноста, да речеме, веродостојноста од употреба на нуклеарно оружје во целата оваа ситуација? Тоа е најголемиот страв? Што се однесува на употреба на нуклеарното оружје, треба да во прашање се, мислам, релевантни доктрини на државите кои имат такво оружје. Во американската доктрина има многу нејасни, двосмислени формулации и се допушта превентивен нуклеарен напад, за разлика од руската нуклеарна доктрина, која нема таква опција. Затоа уверен сум дека нашата земја никогаш не ќе го користи нуклеарното оружје прва. Во исто време, во случај трети земји да се вмешат во конфликтот во Украина, одговорот на Руската федерација ќе биде многу суров и нашето раководство повеќе пати предупреди за ова. И мора да се разбере ситуацијата. Глобалната нуклеарна нестабилност не е вина на Русија. Сjedinite американски држави веќе многу години преземат чекори кон нуклеарна ескалација. Американската страна без никаква причина се повлече од договорите за ракети со краток и среден дострел, договорот за отворено небо, како и договорот за противракетна одбрана. Резултат на тие чекори е појавување на елементи на американскиот систем за противракетна одбрана во неколку европски земји. Во Полска и Романија се размештени такви инсталации и тие може да се користат не само за како дел од противракетен систем, туку и за офанзивни обични ракети, како што се американски томахавки. Во неколку европски држави е распоредено и американско тактичко оружје, например во Италија, Холандија, Германија, и редовно се одржуваат вежби на територија на тие држави на кои се практикува употреба на такво оружје. И со оглед на тоа, на сите тие факти, Руската федерација неколку месеци се обидува да постигне договор со Западот за безбедносни гаранции, вклучително и за овие прашања, за прашање на нуклеарна стабилност. За жал, не добивме конструктивен одговор на нашите иницијативи. Ќе има ли можност за нови преговори неделава или деновите што следат? Има ли можност за конструктивен начин на разговор помеѓу двете страни? Кога и дали може да се насети крајот на овој конфликт? Што се однесува на преговори помеѓу Руската федерација и Украина, тие се водат во различни формати, има и преговори се водат. Тоа е процес кој не се прекинува. Меѓутоа, како што веќе кажав, последните изјави на украинската страна не се конструктивни. И што се однесува и се надевам дека преговори ќе продолжат и ќе доведат до решение на ова ситуација. Имаше предвидување дека конфликтот ќе заврши за месец дена, меѓутоа помина месец. Тоа загрижува. Што се однесува на руската страна,
ние сме подготвени за конструктивен разговор, за завършуване на овој конфликт, имајќи ги предвид нашите легитимни барања за украинската страна и имајќи предвид дека украинската страна води конструктивен разговор. Меѓутоа, тоа сега за жал не видиме. Благодарам. Илија Серов, аташето за медиуми на Руската амбасада во Македонија, беше мој гостин во ова интервју. Уште еднаш благодарам што одвоивте време да поразговараме на овие теми. Јас само ќе посакам да заврши што побрзо и никогаш да не се повтори. Вам, почитувани, доколку не следевте, ви благодарам за вашето внимание. Ви благодарам.